Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Малце сум зарекнат. Денес снимаме влог. Главната причина за тоа што го снимам влогов е за тоа што одиме во Синеплекс на приватна проекција на третата епизода Фамилијата Марковски. Ја гледам, знам дека малце измешано ви делува, зашто трета епизода сум ги гледал и првите две не сум ги гледал, ама ќе гледам у среда. Ама денес е одбран трета епизода за тоа што таму ќе видат децата кои глумеле и во трета епизода се најзастапени за тоа одбран денес се гледа третата епизода. Ќе треба се најдам таму и со GP, Бојан ќе биде во целата таа гужва. Ја едве чекам да погледам луѓе третата епизода. Едве чекам да гледам епизодата затоа што многу ме интересира како е се тоа спакувано. Ако некој не запомти, почнува да се емитува на канал 5 на 23 септември во 19:30 часот, ќе се емитува секоја сабота и недела во толку часот на канал 5. Многу брзо кажувам работа, ама се надам дека ме сваќа да се што кажувам. Ќе бидам многу добар, ќе ве носам со мене, значи нема ништо да пропуштите, ќе ве носам со мене, да не каснам ја зашо го имам тој обичај. Така да идеме во Синеплекс. Луѓе, каже, ние сме у кино. Еј, кој е кино? Синеплекс. У која сала? И треба да бидеме тивки. Чекаме да почнем третата епизода. Шо правиш? Чекаме да почне третата епизода Фамилија Марковски, тука ми е GP. Третата? Да. Не снимаш. Не, добре. Е, луѓе, еве сме тука со Бојан, конечно го најдовме нашето другарче што сега ќе стане познано за што успеа да стигне до таму, да го има у серија, човече на канал 5 ќе го има. Ти го гледаше претходна епизода, имаш гледано пред денес, дали си гледал така фул епизода? Не, немам видено ништо уште. И сега, откако заврши оваа епизода, како се чувствуваш, како ти се свиѓа цело ова? Шо да ти кажам, возбуден сум многу, добро ми изгледа, вака, сега за сега. Чудно ти да се гледаш така на голем спот. Да, и по нефте. Много е чудно. Па ќе видиме сега, едва и чекам да почне, да гледам и ја. Што треба да ради? Еве го и со нас сега, тука е Джиби, што исто така уште не го знаете, не ќе го запознаете сега ако ќе почне емитувањето на серијата. Ова е исто еден од главните, поглавните ликови во серијата GB, така да како се осеќаш ти да се гледаш вака на големо платно? Многу ми е чудно да се гледам себе си, поготово гласот кој ќе си го слушнам. Така е сега првиот пат. Да. Едва и чекам да видам серијата на телевизија. Како ти се свија вака склопено цело? Супер, многу одлично, добро. Многу одлично. Революционерката. Да, таа што се буни. Сега сме тука со најголемиот борец во серијата што се бори за нивните права. Усвари нивната најдобра другарка на Бојан и на Джиби. Ева теа, сега теа како се осеќаш ти да се гледаш вака на... Па искрено не е тоа убаво затоа што така многу е тука убаво чувството кога сите сме тука собрани, ама тука чудно си го слушаш гласот, не си навикната и исто така се гледаш и така сите други седат и тебе те гледат на голем екран. А како ти се свигаш овака серија да го склопа на една епизода? Да, искрено е многу... Прва серија што ми се допаѓа, прва македонска серија што е многу искрена, се збори... Ова дека ти се имаш, дека ти се... Не, затоа што се зборува све искрено што се случува, не е толку како... Све се, како се покажува различна перспектива од сите. Сите различни животи. Не останува уште Марко, зашо гледам да фатам што е можно повише. И тука со нас е Марко, што исто другар со Бојан и со Джиби. Го фаќам го, да не ми мисли. Марко, како се осеќаш ти да се гледаш онака? Па е малце чудно, али добро. Се осеќаш ли вака убаво да се гледаш? Да. А, ти се свига ли вака серијава склопена убаво? Да, добро, ти се свига. Ти благодарам на исцрпниот одговор. Многу одлично. Се вративме ние иначе од заврши целото Синеплекс случување. Моите печатоци од серијата се дека е феноменална и дека едва чекам да дојде сабота да ја гледаме на канал 5. И едва чекаме да дојде сабота да ја гледаме зашто сварно сега ја и онака бев хајпнат од тоа што од трейлерот и сите тие информации што ги имаме до тука. Ама сега откако ја изгледав цела една епизода, изгледавме третата, во среда ќе гледам, и првите две. Е сварно предобро и чекам да доја. Се надам дека ги видовте убаво и другарчињата што се во серијата. Бојан, Джиби и останатите. И тоа се идеме да јареме зашто многу гладни.
не можете од три шанси не можете да погодите кај ќе јадеме ние. Се кладам дека никад нема погода. Нема шанси. Просто кај би јадел ја? Кај би јадел заедно. Тоа е уште по не знам. Стварно од каде јадеме ние секогаш не знам. Еве имате три шанси, стопирате го видеото, погодувајте, пишувајте доле кај ќе јадеме. Дојдовме до мојата најголема љубов, местото каде што ова Стефанче, не знам кога се слушам од колите, има завршено моето златно орце. Дека вчера се вративме малце покасно, јадевме, па се вративме покасно, бевме изморени, не ќев да снимам изморен. Така да следниот ден го довршувам видео, а сакав само уште еднаш да ви кажам дека имам одлични впечатоци од фамилијата Марковски и едве чекам да почне да се емитува, затоа што е предобра серијата, ќе се уверите самите. А вчера бевме таму со 50 основци средношколци што сте вклучени во самата серија и верувам дека сите си помилавме супер. Многу пати кажам во видеова дека сум воодушевен и едве чекам. Фалам многу што гледавте ова видео, не заборавајте ќе погледнете во дескрипција линковите од фамилијата Марковски и ние ќе се видиме во некое си наредно видео. Ба-бај!